викат манджата. Активниот свежи днес благодарение на мајката природа. Огинот, овие се големи истишени ранки, не големи. Лепото се е. Ова е патекочо. Дамјан. Ви покажам спалбата. Еве го бате, тоа ме покажи нека спалната со прстот. Јавам брига ги. Чек. Не знам како ќе се кафа. Чек. Ајде да пробаме. Полека. Чади, пушти го, жити. Е, моја постолки за ушата. Слушаш бувот? Или утка е ова? Дига ова делка, кочо!